Премиерот Зоран Заев и лидерот на опозицијата Христијан Мицковски ќе седнат заедно на маса за прочка, потврди првиот човек на владата. Дали ќе си простат во недела ќе остане непознато, бидејќи лидерската ќе се одвива зад затворени врати. Владеачката партија очекува да се договорат со опозицијата по сите отворени прашања, но и формирање на неопходното мнозинство за законот за специјалното јавно обвинителство и системските реформи кои ги очекува Брисел. Сме доволно искрени спрема државата, ако добро им мислиме на граѓаните и сакаме навистина да го унапредиме правната држава, тогаш несомнено дека очекувам и сум оптимист за поддршка со две третини од пратениците. Изјави портпаролот на СДСМ Костадин Костадинов во интервју за Канал 5. Мицковски пак во интервју за Алфа откри дека ќе зборуваат за три клучни прашања: претседателските избори, реформските закони и специјалното јавно обвинителство. Најважно, вели Мицковски, е смена на првиот човек на СЈО Катица Јанева. Можам да кажам дека специјалното јавно обвинителство не само што не ги оправда очекувањата кога беше формирано, туку напротив, целосно ги разочара и тоа е многу јасно видливо и на анкетите и при оние мерења на мислења на граѓаните, какво мислење имаат они за јавното обвинителство, специјалното јавно обвинителство, се извинувам, чија алатка, во чии раце е специјалното јавно обвинителство. Мицковски во интервјуто побара илустрација на сите политичари, од самостојноста на државата до денешната актуелна власт, а се посочи самиот себе. Лидерската средба беше на иницијатива на ВМРО-ДПМНЕ, откако владата го усвои предлог законот со кој специјалното јавно обвинителство се спојува со редовното обвинителство. И со тоа се продолжува животот на СЈО.